Денес е Лазарево сабота. Секоја година Центар за поддршка на лица со интелектуална попреченост Порака Струмица. Значи, имаме ние социјален клуб, имаме изработки, ги изработуваме и на Лазарево сабота, пред Велигден, секоја година, значи, ги продаваме на базар имаме. Значи, учество имаат изработките што ги изработуваме во социјалниот клуб во Струмица, се, значи, од самите лица што го посетуваат социјалниот клуб и ние членовите што сме и родителите. Значи, гледаме, имаме ние, значи, што ние самите и самиот волонтер што работи со нашите деца. Иначе јас сум родител на дете со попреченост и се викам Соња Сачевска, требаше да се претставам. И сум родител на дете со попреченост и сум претседател на Порака. Сум 27 години претседател. А иначе Порака е регистрирана 74-та година, значи имаме оваа година 50 годишен јубилеј. А ние како родители 27 години е, значи, го управуваме во Струмица. Значи, големиот, секоја година ние и за Нова година, и за Велигден, значи, ние традиционално, веќе можеби околу 15 години, значи, редовно не отстапуваме никој пат. Значи, таа година имаме помош и од пензионерите од Турново, од пензионерскиот дом и од Црвен крст. А во четвртокот на 20, извини, само не знам која дата бееме, значи имаше работилница во етно ресторантот Виктор и овие кошници тука што ги гледате се направени од нашите, мислам, младинци што го посетуваат социјалниот клуб, родителите и пензионерите од пензионерскиот клуб во Турново. Многу е жално што урбаната средина нема, значи, нема превоз, немат финансии, а сакат да го посетуваат социјалниот клуб. Ова е жално, значи, сакат, ама немат услови да доаѓаат, а сакат да доаѓаат да работат, значи, им е убаво. Па повелејте некој пат ќе дојдете и во социјалниот клуб, па да се види што се работи, бидејќи нашите лица не се веќе деца, они се младинци. Значи, нашите лица, ние ги веќе адаптираме, самиот волонтер ги адаптираат на социјализација, значи, самостално да можат да функционираат, значи.